Глобален самит на женски лидери е настанот кој за прв пат во Македонија денеска ги собра сите успешни жени од земјава и светот. Сите се согласија дека жените се успешни, истрајни и докрај посветени на работата. Сепак се уште се чувствува недостигот на жената на високите раководни позиции. Сето тоа се должи на стереотипите во општеството, иако досега се докажало дека жената може да биде успешен лидер, сопруга и мајка. Овој настан беше во организација на Сојузот на стопански комори на Македонија, чиј председател тука е жена која се вбројува во трите кои што се на вакви позиции во Европа. Македонија за прв пат е центар на жените лидери. За прв пат, значи, оваа година Македонија има таа чест да биде домакин на глобалниот самит на жени лидери за 2017 година, каде жени лидери од пет континенти на едно место се собраа во буквална смисла на зборот, да дадат своји заклучаци и да кажат своји мислења како стратешки понатамо да се гради патот на жените лидери на глобално ниво. Оно што е од големо значење е дека денеска се промовира и платформата за глобалните жени лидери, каде што во Република Македонија досега учесник немало и за прв пат ќе успеат 20 посебни дами да имаат влез во оваа мрежа на глобални женски лидери, каде што нормално имаме жени и дами кои што се навистина силни на светско ниво и се започет, како што е канцеларката Ангела Меркел, како што е председателката Грабар Китаевич и голем број на други жени, силни жени. Оно што денеска е најпотребно за вклучување на жената во информатичкото општество, истакна министерката за информатичко општество Марта Арсовска-Томовска, која додаде дека досега само 30% од женската популација во Македонија се занимава со ова. И ако зборуваме за во бизнисот, кој што е врзан со информатичките технологии, тогаш некаде околу 30%. Ако зборуваме во науката, која што е врзана со технологиите, и тука некаде е процентот исто така, меѓутоа раста. После сите оние акции кои што ги правевме и после тоа што жените и девојките уште од малечки имаат пристап до технологиите преку интернетот и така натаму, веќе тој процент се повеќе и повеќе се зголемува и од голема важност заради тоа што на светот навистина му недостасуваат инженери во секоја смисла на зборот, без разлика дали се мажи или жени. Меѓутоа, што повеќе жени, толку подобро. Оно што недостасува е жените на менеджерски позиции и жените кои што би управувале. Тоа е она проблематика со која што ние треба да се занимаваме и би требале повеќе да работиме на проблематиката. Меѓутоа, она која што ние исто така сме го виделе како проблем е дека имаме проблем во местата кои што се профитабилни и кои што се финансиски исплатливи. Жените најчесто одат во секторот каде што е услуга или во секторот кој што го знаат да го работат, бидејќи тоа е полесната варијанта и никогаш не одат да инвестираат по големи средства за да развијат бизнес. Меѓутоа, она која што треба да се работи е дека треба да се оди во, да речеме, IT или во високоиндустријски активности за да тука истите тие заработат, нели, и работат по профитабилни и по доходовни бизнеси. Нашите земји, Хрватска и Македонија, се прекрасни земји, со голем потенцијал, но условите во општеството се уште такви што секоја потешкотија се чини двојно потешка, а секоја пречка два пати поголема. Како што сите вие знаете, Македонија е многу блиску до моето срце и јас ја чувствувам брската со вашиот народ и со вашата земја. Ја гледам неправдата која ви се нанесува и не можам да остана воздржана, затоа што јас не сум човек кој молчи. Јас сум човек кој го изразува своето мислење и кој се залага за своите уверувања и не се откажувам. Во земјите гледаме ситуации во кои жените имаат целосни легални и еднакви права, но во пракса многу често нивното учество и свест за остварување на тие права во многу области заостанува, особено во политиката. Најмногу жените се застапени во парламентот, а помалку во владата и општините. Ако треба да пронајдам еден збор кој сублимирано ќе може да опише мојата, претпоставувам и кариерата на присутните новинари овде со мене во на овој престижен самит, тоа е зборот одлучност. Одлучност затоа што новинарството како динамична професија
подразбира одлучно и брзо да реагираме, да се реагира сега. Некогаш само еден час, некогаш само неколку минути може да бидат пресудни за тоа дали сме ја добиле или изгубиле секојдневната трка со времето. На почетокот на панел дискусијата прва се обрати првата дама на Македонија, госпоѓа Маја Иванова, која истакна дека сепак најуспешен и најупорен лидер е жената. Додаде дека во школата за млади лидери во земјава дури 57% се жени. Оно што особено е интересно е податокот дека во рамките на школата за млади лидери на председателот Иванов, која се организира 7 години, од вкупната бројка на учесници, околу 280 до сега, женските млади лидери се скоро 57%. Убедена сум дека дел од учесничките на школата за млади лидери ќе се приклучат кон глобалната платформа на жени лидери која ја промовираме денес.